Денеска во просториите на Мултикултурниот центар во Кочани беше промовиран книжевниот портрет на авторката Ана Дедова по повод 25 години творештво. Книжевниот портрет го промовираше Љубинка Ајтовска, која за творештвото на Дедова изјави. Нејзините почетоци всушност датираат од крајот на 90-тите години со нејзините први литературни пројави по различни весници, меѓутоа концентрацијата на нејзиниот литературен потфат е во последната декада, во последната деценија, кога таа објавува пет поетски збирки. Во сите нив Ана Дедова всушност се покажува како нежна лирска поетеса, но од друга страна таа се покажува и како постојан трагач по човечноста, односно ја гледаме како Диоген со фенер среде бел ден низ градот, како го бара човекот. Инаку, што се однесува на самиот литературен портрет, Ана Дедова се фокусира на третото нејзино литературно, односно поетско дело, тоа е „Твоето ангелско лице“, кое што таа и го посветила на балканската музичка звезда Даниела Мартиновиќ и го напишала на хрватски јазик. На денешната промоција беа представени делата кои што ги има напишано авторката во нејзината 25-годишна кариера, а стихови од нејзината поезија читаа ученици и членови на литературниот клуб „Копнеж“ од Кочани.